Значи, јас сум имал работа со наркомани. И едно време мислев дека тоа е најстрашната зависност. Си викам, а, ова. Мислите дека коцката е пострашна? Ужас. Јас ова го кажувам, сум го кажувал и на други, кога кај мене дојде еден човек, кој беше, фала Богу, во првата фаза на зависност. На почеток, да. На почеток. Се познававме така и вика: „Брато, што да правам?“ И се правевме муабет, се молевме заедно. Вика: „Мора да најдеш некој модел, нешто да“, и он, кога ќе му дојде таа помисла за коцкарница, зимаше игла и се боцкаше. Да. Да, да, мора да поттикне бол, за да Адреналин, веројатно, нешто. Да, па тоа е тоа, адреналинот во моментот, тоа е тој хемиски аспект и они знаат како да те врзат, во суштина, целата приказка е. И не знам како ќе се реши овој проблем. Не знам државата дали има план. Еве, со тие луѓе што сум разговарал, креват раменици,